Денеска православната црква ги празнува светиот маченик Арета, иконата на сите тажни радост и светиот Елезвој цар етиопски. Светиот маченик Арета. Овој свет маченик пострадал за Христовата вера уште со 4000 христијани, свештеници, монаси, монахини, граѓани, жени и деца. Арета бил градоначалник на градот Негран во Омирицката земја и имал 95 години кога пострадал. Со Омирицката земја тогаш владеел некој евреин Дунаан, страшен гонител на христијаните. Решен потполно да ги истреби христијаните од својата земја, тој го опколил христијанскиот град Негран и прво им порачал на граѓаните дека ако не се одречат од Христа, тој сите со смрт ќе ги казни. Граѓаните ги затвориле градските порти, па Дунан долго и безуспешно нападјал на градските ѕидини. Тогаш беззакониот кнез им се заколнал на граѓаните дека нема ништо да им направи, само да му ги отворат градските порти да влезе и да го собере данокот што му го должат, па потоа веднаш ќе се оддалечи. Христијаните поверувале и ги отвориле портите. Тогаш крвоклетиот евреин го повикал кај себе старецот Арета со сите клирици и со други угледни граѓани и сите ги исекол со меч. Потоа извршил страшно колење по градот. Кога слушнал за тоа византискиот цар Јустин, многу се растажил и му напишал писмо на етиопскиот цар Елезвој, со војската да го нападне Дунаан и да ја одмазди невината христијанска крв. Елезвој го послушал Јустина, го нападнал омирицкиот кнез, го победил, сета војска му ја испотепал, а него со меч го заклал. На местото на омирицкиот кнез, по Божјо откровение, бил поставен некој побожен човек Аврамий, а за омирицки архиепископ пак, по Божјо откровение, светиот Григори. Христијаните во Негран го обновиле храмот на Света Тројца, кој што Дунан го изгорел и изградиле храм на светиот маченик Арета и на сите негрански маченици. Пострадали и примиле маченички венец од Господа во 523 година. И... иконата на сите тажни радост. Така се викала една чудотворна икона на Пресвета Богородица. Се празнувала посебно по повод чудното исцелување на Ефимија, сестрата на патриархот Јоаким, во 1688 година во Москва. Ефимија имала тешка рана на колкот, па како лекарите безуспешно ја лекувале, таа со плач паднала да се моли на Пресвета Богородица. И слушнала глас: «Ефимио, појди во храмот Преображение на мојот син. Таму е иконата на сите тажни радост. Свештеникот нека се помоли пред таа икона и ти ќе оздравиш». Ефимија направила така и веднаш потполно оздравела. Светиот Елезвој, цар етиопски. Разгорен со ревност за верата Христова, овој благочестив цар ја кренал својата војска против Дунан, опакиот мачител на христијаните во Омирицката земја. Во почетокот на војната немал успех и многу негови војници пропаднале во безводната пустина. Тогаш тој горко заплакал пред Бога и ветил дека ќе се замонаши, ако Бог му помогне да го победи христијанскиот крвник. Кога го победил Дунан, Елезвој се вратил во Етиопија.
веднаш го напуштил царскиот дворец и стапил во манастир каде што се подвизувал строго како вистински монах полни 15 години. Бог му подарил дар на чудотворство пред и по смртта. Се упокоил во 555-та година.